Во изминатите неколку дена преспанчани на собирниот пункт донираа преку 1,5 тони на вода, 120 паковања конзервирана храна, разни паковања на бебешка храна, пелени и други производи за лична хигиена. Исто така, преспанчани, меѓу кои и дел од фирмите, донираа пакети со кондиторски производи, ќебиња и производи за лична хигиена и дезинфекција. Општина Ресен од својот буџет издвои 100.000 денари како еднократна парична помош за настраданите во поплавите во Скопскиот регион, а исто така и дел од советниците, односно советниците во Општина Ресен издвоија дел од своите месечни паушали за настраданите во кризните подрачја во Скопскиот регион, а за напоменување е и тоа дека секојдневно екипи составени од вработени од Општина Ресен, Територијалната противпожарна единица од Ресен, како и јавното комунално претпријатие Пролетер од Ресен, секојдневно се на терен и помагаат во расчистувањето на сето она што беше предизвикано од поплавите во Скопскиот регион. Акцијата за собирање на материјална помош на воспоставениот пункт ќе продолжи и понатаму, посочуваат од локалната самоуправа во Ресен, како и од Општинската организација на Црвениот крст.